Крвнички претепан штипјанец, на пат кон дома го нападнале најнапред двајца, а потоа уште двајца засега непознати лица. Инцидентот се случил во близина на стариот диспанзер, во чија близина штипјанецот живеел. Оттаму излегле две лица со палки и одеднаш жестоко почнале да го тепаат, барајќи му пари. Откако наишле на исто така жесток отпор, на нив им се придружиле уште двајца, кои штипјанецот буквално го претепале до пред безсознание. Освен со палки, го удирале со железни шипки, тупаници и клоци, сѐ додека не сфатиле дека тој во себе нема пари или други вредни предмети, пошто во крв и болки го оставиле на сред улица и побегнале. Со сериозни набиеници, рани по целото тело и главата и модрици, штипјанецот е хоспитализиран на хируршкото одделение во Штип. Инаку, ова не е прв инцидент во близина на диспанзерот. Тамошни жители реагираат на зачестени закани, кражби и физички напади. Освен штипјанецот, синоќа во Штип е нападнат и полицаец, и тоа во центарот на градот. Двајца полициски службеници, додека извршувале службено дејствие, забележале како поголема група на лица сакале физички да се пресметаат. Истите презеле службени мерки за да не дојде до нарушување на јавниот ред и мир, но едниот полициски службеник бил физички нападнат од страна на три лица од Штип, пошто истите го напуштиле местото на настанот. Тројцата напаѓачи се идентификувани и против нив е поднесена кривична пријава.